ВМРО-ДПМНЕ денеска на пресконференција тврди дека над 700.000 денари партиски пари на Левица во џеп ставил Димитар Апасиев. Од Социјалдемократскиот сојуз пак констатираа дека субвенции за одгледувачи на овци нема и дека ВМРО-ДПМНЕ им свртел грб на земјоделците. На ден 17.3.2023 година, Апасиев земал 52.000 денари нето од партиската каса за приватни цели. Можеби ја реновирал кујната. На 14.4.2022 година земал 25.480 денари. Потоа на 12.7.2022 година земал 27.300 денари, па на 19.8. истата година 24.050 денари и така натаму и така натаму. За да Апасиев достигне до сума над 700.000 денари средства земени во неговиот џеп од сопствената партија. Почитувани, крајно лицемерно е Апасиев да глуми жртва и скромност пред јавноста, додека во позадина краде од буџетот на неговата партија. Согласно моделот за авансна исплата на субвенциите, во декември 2024 година добија 600 денари по грло, а според календарот за исплата останатите 1400 денари требаше да ги добијат во март и април. Веќе е втора недела од септември, а пари на сметка нема. Ветувањето на ВМРО-ДПМНЕ дека до 15 ноември ќе бидат исплатени субвенциите е уште една лага и обид да ги изманипулира или замолчи одгледувачите на овци.